Дозволете во мое лично име и во име на Општина Карпош да ви ја честитам новата 2018 година. Посакувам искрени желби за добро здравје, среќа, љубов и пријатни моменти споделени со вашите најблиски. Изминува година во која бевме исправени пред повеќе предизвици. Нашата храброст, непоколебливост и разумност придонесе да ги дочекаме промените за кои искрено се боревме. На локалните избори, граѓаните покажаа висока демократска свест и во голем број гласаа за зелена општина, за еден поинаков концепт за водење на локалната самоуправа. Дадената доверба претставува голема одговорност да ги бранам интересите на сите Карпошани, не само на оние кои директно гласале за мене. Затоа, во 2018 година започнува едно ново поглавје за сите нас. Претстојната година ќе биде период на капитални и развојни проекти. Заштитата и унапредувањето на зеленилото е приоритет на Општина Карпош. Затоа, започнуваме со изградба на паркот во Карпош 4, со цел да добиеме дополнителен простор за рекреација на граѓаните. Карпош ќе добива лик на модерна и европска општина и преку новите зелени малски скверови, субвенционирањето на велосипеди и еко-монтажните платформи за решавање на сообраќајниот хаос. Ветувам чесна, одговорна и транспарентна работа. Достапноста и непосредната комуникација со вас, граѓаните, дополнително ќе ја развиваме преку нови методи и канали за комуникација. Во новогодишниот период, честопати си посакуваме и реални, но и помалку реални работи или желби. Како градоначалник на Општина Карпош, не ветувам дека чудата ќе се случат преку ноќ, но веќе започнавме да ги поставуваме работите системски. Чекор по чекор, градиме локална заедница која рационално и домаќински ги троши буџетските пари, ефикасна општинска администрација, вистински сервис на граѓаните. Општина Карпош ќе подава рака кон секој од вас. Отвореноста и инклузивноста нема да ја видите на билборди, туку во нашиот пристап, во моментот кога ќе треба да завршите одредена работа или да остварите свое право. Младоста и искуството, надополнети со вредна и посветена работа, се главните водилки во новата 2018 година. Нека новата година донесе посрекни и поспокојни моменти за сите граѓани. Од срце ви посакувам срекни новогодишни и божикни празници. Споделувајте среќа, љубов и насмевки во текот на целата година. Срекна нова 2018 година.